Ноќта помеѓу вторникот и средата извршена е кражба во спортската обложувалница Марбет, лоцирана на излезот од Циричино кон Желино. Кражбата ја пријавил 47-годишен жител на Теарце. Според првичните проценки, непознатите сторители се стекнале со противправна корист од 25.000 денари. Од просторијата одзеле два LCD телевизори и 500 денари. Полицијата работи на расчистување на случајот и откривање на сторителите. Случајот пак со украденото возило, сопственост на 44-годишен жител на Добри Дол, е расчистен. Автомобилот е пронајден во атарот на село Пирок и предаден на братот на сопственикот. Кражбата била пријавена пред две вечери, а вчера полицијата го пронашла автомобилот и извршила комплетен увид на местото каде истото било оставено. Две лица од Желино, на возраст од 18 и 20 години, во текот на вчерашниот ден се приведени под сомнение дека учествувале во противправно лишување од слобода на 17-годишник од Тетово. Од СВР Тетово посочуваат дека ќе се разговара и со уште едно лице, кое заедно со останатите поради одредени недоразбирања во врска со украдено расно куче го извршиле делото. Според малолетникот, кој заедно со својот татко го пријавил случајот во полиција, бил однесен на непознато место и тепан. Полицијата најавува соодветни поднесоци за извршителите на ова дело.